Преамбулата не произведува нормативни правни акти, туку едноставно е символика. Но ако пристапиме во континуитет и овде сакам да се фокусирам во преамбулата, ова и го реков. Тогаш, мислам дека има други прашања за кои треба да дискутираме сите ние заедно во преамбулата. Никако не треба. Сите ние пратеници, политичкиот фактор во целост, некој да се нарекува граѓани и народ, а некој народ кој само живее овде во Македонија. И за жал, првата реченица од преамбулата е дава лош сигнал. Подол, низок за сите други препадници. Ја не сум граѓани кои живее во Република Македонија, дел од некој друг народ. Јас сум албанец кој и сум живеел и живеам и ке живеам и во иднина. И верувам, вака е за сите други народи, кои во првата реченица, кои граѓаните на Република Македонија, македонскиот народ, како и граѓаните кои живеат во низините граници и кои се делот албанскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ и така натака, мислам дека, господине премиер, не случајно го споменувам ова, вие треба сега веќе кога овие нацрт амандмани добијат форма, ова неправда да ја отстраните. И наш конкретен предлог како Алијанса за Албанија, реченица да почне, граѓаните на Република Македонија, македонскиот народ, да се избриши делот како и граѓаните кои живеат во незините граници, кои се делот албанскиот народ, значи по македонскиот народ да проложи албанскиот народ, влашкиот народ, турскиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошњачкиот народ и други.